Вечерва во 19:20. Муфит ќе го затворат. Ти секогаш ли им поставуваш стапица на луѓето што не ги сакаш? Јас? Што правиме ние? Погледни што направивме, го пикнавме во затвор човекот. Тоа не е наш стил, шефица. Ние не ја довршивме работата. Ама сега ќе ја завршиме. Главата, памето, толку се изгубив што бебето им го дадов. Всушност го продадов. Кој е дете во тато? Дете... Тато, како дојде бебе од тука? Чека да погодам. Мелек и Хусеин го посвоиле. Не, керко, јас го... Господ да те казни! Не пропуштајте ја новата епизода од новиот најголем хит на годината. Значи, конечно се запознавме, Бахар? Штом ги добиеш документите, веднаш одиш во обвинителството, добро? Добро, ти само кажи ми каде се. Е, сега си готова, господјо Хулија. Кога ќе ве докречам сите вас да видиме што ќе остане твоето семејство, Джефхер. Отворете врата, полиција! Што се случува? Животот не е песна. Нешто како да ме потресе, дали забележа и ти? Да. На Хулија и се тресат нозете, изгледа. Многу ги се тресат. Вечерва, точно во 19:20.